Уште една доза позитивна енергија во етерот. А зашто е резервирано овој неделен термин 19:30 часот канал 5 телевизија, ако не за нас, нашата емисија и друштво секако со вас, драги наши гледачи пред малите екрани. Вечерва можам со сигурност да кажам дека ќе имаме многу забава и многу смеа, а зашто станува збор ќе ви открие мојот колега Миро. Јас сум Моника Црнокрак, а вие гледате најновата епизода од вашиот омилен ТВ магазин Golden Carpet. Миро, повели. Да, токму така, јас сум вашиот домакин Миро Кацаров, ова е прибавата Моника Црнокрак и ние ви го најавуваме новото издание од вашиот омилен естраден магазин или ТВ магазин Golden Carpet. Секогаш на вистинската фреквенција сте вие на канал 5 телевизија со најпопуларните и највлијателните јавни личности од Македонија. Денеска направивме интересен спој на еден врвен спортист и на еден врвен битолски актер и стендап комичар. За кого станува збор, ќе ви најавам одма, бидејќи верувам и јас, кога би се ставил како гледач, знам кого сакам да гледам на телевизија и кој ќе ме остави без борови или ќе ме остави со смеење и ќе ми раскаже интересни приказни поврзани со спортот и ракометот во Македонија. Станува збор за нашиот или еден од најдобрите ракометари во Македонија, Филип Талевски, играчот на португалска Бенфика. Кај си, фичка? Кај си, брате? Ја цел живот мисля дека јас сум висок. Ама во Канада што повторно сум кај те во ова преугол студио. Секогаш за тебе и за македонските спортисти кои што не представуваат во светов и кои што даваат голови и кои што гордо го носат македонското знаме и македонскиот дрес. Дали си горд македонец? Горд. Горд. Прегорд. Прегорд. Токму така. Дали знаеш кој ќе ти биде твој вечерашен, како да кажам, колега во судбиото на Golden Carpet. Да го најавиш ти. Така, да го најавам. Да се познавам. Драги мој, мислам дека еден од оние револуционери во YouTube индустријата, кога многу малте се гледаш YouTube во Македонија, тој е човекот кој што прв од битола ги направи најинтересните и најгледаните стендап видеа. Јутјуберот и битолски актер, еден најпознатите во Македонија, Марија Георгиевски, последен се временски период на телевизија. Кај си бе, мацкаве? Кај си бе, мацкаве? Како е? Чо прижве му це? Шо правите бе, луѓе? Е, ништо си седим. Супер најабата, пала много не очекувам дека толку ќе ме крени. Тоа што македонскиот менталитет некако има некоја друга психологија, знаеш? Знаеш дека, мислам, тој преска по кола ми текна. Мацко, ти која искочи на YouTube, не беше тоа гледан YouTube, реално? Не беше, многу малку беше развиена цела платформа, барем кај нас. Да, да, да. Беше снимаја мачки, кучиња, некои такви работи. Баш така. Имав идеја која што сакав да ја споделам со сите и пробав да експериментирам малку. И баш овие лепенки, ти текнува за кои лепенки, ги гледавме кај тебе некако, бидејќи ја работев по телевизија, тие лепенки не беа, тие беа грубо лепенки. Тоа, знаеш, монтажер да те види дека така ти монтираш, ќе ти избрекал телевизија. Да, тоа е друго забране. Така, но тие лепенки беа многу интересни и гледам до ден денес тие лепенки веќе ги користат. И многу други луѓе, да речам, почна да ги користат веќе како и дури светски јутубери, контент креатори, некако ова време бара да има поинаква динамика, побрзо да се стигне до поентата. Така. А тогаш некако интуитивно се случи тоа. А Мацо, има многу интересна приказна со Филип Талевски секоја година, секоја сезона ја расправам ова приказна. Кога дојде првиот пат, Филип Талевски беше, како да кажам, беше каменува од македонската јавност, после кој пораст. Вториот пат беше тоа. Првиот пат беше окей, кога се вратив во Вардар, моето враќање од Германија, тогаш беше првиот пат. Меѓутоа, вториот пат беше тоа сега што почнав да го зборуваш, дека бев каменуван и дека бреган и не знам. Бев на... И си пишувавме после по пораки, однака приватни. Векам, дечко, после мојата емисија кариера направи. Живи се. Да, да, така беше трна напред. Ми тргна, вика, работава. И така, да сега сме си домашни. А си битолските набивачи? А, добре. Окей сум, не. Сериозно, имам и доста пријатели од таму. Нормално, дерби надпреварите секогаш се комплицирани изиграње и се тешки кога настапуваш во битола. Знаем и каква е публиката и
понекогаш и многу од повеќе вулгарна, меѓутоа го разбираме тоа. Чека, тоа го носи спортот. Малтене дома. Добро, тоа така е. Меѓутоа, меѓутоа имам и нешто битолско јас, каде што сопруга, дедо ми се од Битола и навистина некои навреди што ги упатуваат кон мене од. Добро, тоа е се дел од човото. Така. Јас го сваќам тоа како како битолчаните упатуваат навреди? Па нормално, па навреди битолски така. Битолските навреди. А знаат дека имаш дедо и баба и жена од Битола? Се знаат, ги знаат. Ама ти како се викаат и знаат која фамилија си се. Меѓутоа, можам да кажам дека од моја гледна точка дека стварно не е лесно да се носи македонскиот дрес на себе и во сите моменти, во тешки, во лоши, така, ти излегуваш и го даваш максимум. Така. Да, сега да ја дадеме простор на дека. Нема проблем. На вистина, мажи се собре, дека ракомет, футбол. Повели Монич. Добро вечер. Е, добро вечер, да. Изгледаш вака да те пофалим, не сме те видели на фреска, да. И те држиме на дистанца. Супер изгледа. Пашки муабет имам. Да, да. Да одморам, молце, да си напълнам батериите. Марија, ние секогаш, комичариве, прво прашање кај нив ми е, од кај ви доаѓа ова инспирација, овој хумор, вродено ли ви е? Некоја комбинација од повеќе работи, сигурно, ама кога живееме во многу шаренолико општество со многу проблеми и со многу случувања интензивни на дневна основа, имам некако инстинктивно, интуитивно ти доаѓа да кажеш нешто и луѓето се смејат на тоа. И верувам дека хуморот е повеќе вроден отколку нешто што можеш да го научиш. Хуморот е една од најмоќните алатки за комуникација со луѓето воопшто. И загледуваш луѓето тие што не се смеат? Ти иритира, те вреѓа? Не, јас го барам тој што не се смее и до крајот на настапот ми е целта да го насмеам. Така, браво. И дури го коментирам тоа. Да. Во текот на настапите, са со текот на годините се имам многу искуство, знам во кој момент ако гледам на шо не реагира, гледам некогаш дека некој е дојден со жена, му морал се. Фичо, ти знаеш да му запнеш народно кажано муцката на некој ако го видеш овде во првите редови на трибини, промашуваш, нешто ово, он и после го гледаш и даваш гол, еве. Така, еве ти се. Па имаше така, добро со гол ќе се израдувам и тие работи така на некој начин ќе му покажам тупаница горе. Демеко вака да, на кај него. Меѓутоа имаше моменти така после натпрева каде што провоцира тај да знаеш ли ти да играш, знаеш ова и се деси момент го извадив дресот. Аха. Му го дадов на господинот, да, и викам, те молам, ајде слези и играј на местото моје. Ама знаеш, ајде слово, но јас ке навивам за тебе, ти играј, викам, на местото моје. А тоа дозволено ви е? Не, после надпревар, не е во текот на... А за потекот комуникација со публика? Да, има. Меѓутоа, не смееш да провоцираш, сега има правила, во случај ако провоцираш, добиваш исклучување од 2 минути, те секционира. Имаш силен шут. Со која ти е најголема брзина на шутот? 141 км на час. Машала, 141 км. Држам рекорд на европски надпревар. Така? Браво. Браво, дете. Браво. Сигурно, сигурно по некојаш... која ќе се искара со жена му, вака у голот ја гледа. Ја замена. Ли, замисли 140 и нешто на час километр. Браво, Филип, браво. А имаш во едно интервју кажано читав за тебе. Иако те знам веќе многу време приватно, зборот на родителите е закон. Како мислиш закон на зборот на родителите? Па добро, јас сум прво воспитуван и растен во едно мало градче во Крушево, каде што за разлика од тука во Скопје, таму, знаете, сите те познаваат, ги познаваат твоите и никогаш не би дозволил да, пример, да ги посрамотам или да ги избрукам, да речам, на Скопски. Ако го си реки Филип Талевски, повторно зборот е закон? Да. Знаеш дека спорти ставиш на таткот и на мајка? Знам да го ставам, да го кажам моето мислење и меѓутоа да во смисла да ги навредам или тој во тој поглед никогаш. И ден денеска и мислам дека и на тој начин ќе ги воспитувам моите деца, пошто за мене родителот е институција. Од како семејство потекнуваш? Од нормално. Од нормално. Од нормално. Така? Не имале ни многу пари, не имале ни малку. Секогаш сме работеле, тоа е они работеле како колониал, продавница во Крушево, потоа се преселуваме тука во Скопје, мајка ми наоѓа работа, татко ми исто и така почнува се. Дали се горди на Филип Талевски денес? Тоа нив треба да ги прашате. Дали ти мислиш, дали гледаш дека родителите се горди? Па јас правам се за да ги направам горди. И не само нив, него и моментално мојата сопруга и моите деца. Никогаш да не ги посрамотам и мислам дека тоа прашање треба да му поставите на моите родители да... Многу си скромен,
а успешен, ќе ги воспитуваш деца да бидат успешни и скромни како тебе? Да. Имаш влијание? Деки деца, знаеме, сега се нели размазени да. И такако. Па, знаете, пример, малечката е година и пол, она не разбира да речам, меѓутоа Софија знае некојаш да претера и кога ќе ја обратам малце со повисок тон, која ќе ја искарам, знае да застани, знае да го испочитува тоа и, например, која треба да легни, која треба да заспие, оди, заспива и све. Моника? Маријан, сите прават грешка на сцена, нормално е тоа. Да. Грешка е самото појавување. Не, дефинитивно не. Кажи ми некоја грешка која што не си ја приметил само ти, меѓутоа и публиката увидела дека стварно се случило нешто. Некој интересен настан кој што или ева да кажеме. Да, во текот на годините со стендап комедијата е една приказна, со театарот е друга, но со стендап комедијата се случува веќе да некогаш да ми е смачено само материјалот да го кажувам, како некој сценарио кој е напишано, некоја идеја. Туку сакам многу да импровизирам. Некога се случува во публика да се направи таква атмосфера, што сакам да импровизирам, да ги комуницирам луѓето, да ги вклучам во шоуто. Интеракција, тоа е најубаво. Ама така. Јас уживам во тој момент, а некогаш и не ти е денот. Значи одиш и сега треба така, да така и јас ги имам приметено тој кај нас. Мора се наштимаш, мора да се така, башка да дошле 150-200 да, луѓе, да. Мора да најдеш некој начин како да се мотивира себеси. И кога ќе се случи тоа, кога ќе заборавам дека сум на сцена, дека изведувам, е супер и е лудници. А грешки од тој тип во театар се случувало некогаш и секогаш има суфлерка која што вака и вака. Вака и вака кажу. Но време јас слушам дека сваќам дека таа сцена е после две сцени. Што ја чита? Дека не е сега баш. И си имам откажано од суфлерки од се. Ама немало проблем некој. Интересно, забавно е чувството. Блок, 15 секунди на сцена е како 10 минути во реалноста. Така. Таква тишина, така. Таков притисок, така. Такво непријатно чувство. Ама низ годините некако се наоѓам начин како да го изменаџирам тоа. Играме на представа монодрама во Битолски театар Железно небо, која представа нема ништо на сцена, две столчиња, има 290 аудио промени. И заедно со Сале кој е тонец, треба да ги погодиме 290 аудио промени. Тој знае точно на која реплика, ако јас не му ја кажам точно репликата, нема да ја погоди. И досега сме немале грешки. Вајда во еден момент почнуваме се чувствуваме дека аха да, и да, да не е точно репликата докрај. Знае точно да го погоди моментот. Кога, многу е кога веќе ми кажа, работиш на монодрама. Да. Стендап да, си да. Сам. Дали тоа значи дека Маријан е човек кој што дефинитивно знае да делува само сам на сцена? Играм и во колективни представи. Оле си го размислил? Сум го размислил. Некогаш си притиснат да мораш да направиш нешто. Дали си тимски играч? Сум, ама повеќе сум сам. Те гледам, мислам, збошо ова кажуваш. Но сум тимски сега за новиот проект заедно со Бојани. Така, ќе го најаваме за кратко. Да. Стрпи се, Маријан. Да. Така, стрпи се. Добро, да се навратиме тоа што кажа Филип во едно твое интервју, бидеќи доста истражува за вас. Вика, Маријан вели дека неговите родители исто така не биле богати. Дека знае како е да немаш многу работи што си ги посакувал. Што како дете имаш посакувано, а сега веќе го имаш? А тогаш си го немал. Сум ја имал... Пари? Не, не пари. Се заработуваш доволно се? Се заработува стендапот? Да. Да, се заработува. Супер, мислам. Не е целта да се жали човек. Јас некако ја го гледам и целиот живот дека сум задоволен со тоа што го правам, со идејата која што сакам да ја пренесам, со атмосферата која што ја создавам кај луѓето. Заработувачката ќе дојде кога тогаш. Ако си чесен и ако знаеш точно на кој начин се си ја пласираш својата идеја. А кога сум бил дете, не се работело за пари, тогаш не ни бевме свесни колку имале нашите. Тоа никогаш не ни било како аха, сега кога ќе ни рече нема сега пари за овој месец или сега ќе купиме патики само така за сестра ти. Така беше. Денешните деца не го разбира тоа. Не го прифаќа дека тоа. Да, јас сакам. Не го прифаќа, да. А вели вако 18 годишниот Филип Талевски ја воодушеви ракометна Европа. Дали го паметиш ова? Да. Да. Кога и каде? Техаве, против Техаве Кил. Така. Во Германија. Така. Мојата омилена екипа и се надевам еден ден дека ќе заиграм за нес. Стварно? И сакаш Кил? Да. Да. Играше за Металург. Филип Талевски, млад талент. Даваш 3 гола, 4 шут.
ако се не лажам, така? А и не се лажам, или 3 од 3. Добро, така прочитав, 4 шута, 3 гола, али може би да таму да е грешка. Ракомет на Европа збори, асистенција, гол и така натаму и така натаму. Од тогаш па до ден денес Филип Талиски се уште го вбројуваат у македонски талент. Се уште ли си талент или едноставно сакаш тој епитет да го снема? Веќе си етаблиран коментар, не си талент. Дали остари? Е прашање. Како? Дали остари? Дали остари? Може би ете 10 години поминаа. 10 години поминаа. 10 години меѓутоа да, сега тогаш 18, сега 28, значи 10 години. Значи веќе треба и исти преводник на македонската комета. Добро, сега нашата македонска јавност и нашите новинари каде што се уште знаат вечниот талент, не сите, меѓутоа некои новинари знаат тоа да оправат така. Посебно морам да кажам дека многу мудро ги граат тие работи, знаат дека на Талиски ќе соберат многу лайкови, многу коментари, пошто публиката не ме сака. Има многу голем дел што ме сакаат. Абсолютно. И ме поддржуваат, меѓутоа уште поголем дел што ме мразат. Се промени коментарите, јас ги читав последното прво. Променети, да, меѓутоа и јас се променив, пошто порано таа емисија кај кого, тебе, кого зборат, да, после тоа веќе стварно се трнав во социјалните мрежи, не ги читам, не отворам буквално, не отворам ни статии што се од спорт. Имаше случај, нема да споменувам имења, меѓутоа човек од Битола, каде што се испостави дека на мојата сопруга е на кумата внук, така нешто. И мене ми пишува во приватна порака многу погрени зборови за мене и за сопругата. Што збориш? Да. И ништо случајно, и ние во узмуавет беше и кажувам на сопругата и сопругата вика, бе, чекај, познат ми е ликот. Го знам. Да. И сега не знам јас како да реагирам. И ги дознаваме сите работи. Таа личност исто сопруга има и сопругата разделено живеат, он живее уште во Битола со своите, а веќе возрасен човек и јас му напишав многу културна порака. И ти вратил? Јас му вратив, да. Не, но он дали ти врати после порака? Да, културна порака и мене ми враќа. Вика, да, изгледам многу добро се информиран за тебе. Викам, следното доаѓање во Битола, со твојата тетка или не знам што му паѓаше, не се сеќавам толку добро. Викам, ќе пијаме кафе и ќе си направим убав муавет. Браво. И му ја кажав не со име и презиме, него му ја кажав како што имаат прекари кај нас. Браво, бедете. Надимак и го кажав тоа, шта ама не врати тоаш ништо. Гледаш некош кај лошите треба со добро. Да, видете како пали ова што го има, да, и во Библијата, ако ти мавнат шамар на единиот образ, заврати го и другиот ти мавнат шамар. Да, не мора секогаш со лошото лошо. Да. Видеш како мине. Меѓутоа и лошото лошо некогаш треба да набие. Треба да се реши. Полицајот со пендер гудри Филип Талиски. Еве лошо со еве на ова лошо како ќе се врати? Зошто? Немаше пендрек. Зошто? Не знам зошто стварно. Нема објаснение. Еве сега ќе кажам, бев на во обвинителство, ми зема таму, како се кажува, морав да дадам изјава се. Стварно не можам да најдам... Што некоја... напред да те мавнат со пендрек? Тоа беше надпред промеги Вардар и Пелистер. Точно. Лани. Да. Игравме финале, игравме финале. Да, битолчани, значи многу сте конфликтни. Игравме финале, се деси... Битолчани. Првото што помислив после тоа што се деси, мислев дека од Битола, пошто на такви надпревари кога не бил битолчанец, во Битола, не, Охригенец. Во Битола, во Охрид, во тие градчиња помали, да речам, не градчиња, градови се они, меѓутоа, така, градови се, меѓутоа земаат полиција од другите места. Ама што направи тие те мавне? Се деси некој, да речам, провокација да, измеѓу нас играчите. Да. И ние таму се затуркавме, пошто еден од Пелистер трна да го удри нашиот тренер со шише, пошто он одеше во соблекувално, и ние се стрчавме тука на корнер линијата, да речам, сите меѓу нас. И имаше редар и полицајци, каде што влегоа они, меѓутоа не да употребат сила. И јас застанав во прва линија, баш вчера дека бев во обвинителство, баш добро ја видов повторно снимката. Ти сакаш ли да делиш? Снимката. Јас си викам на полицајците, дека нема потреба од ништо да влагате, окей, ти меѓу нас медиатор. Играчите, да. Значи, како го кажувам на колегата негов, он од таа страна, пуф со пендракот. И среќа, и ден денес како кажувам, и стварно среќен сум што, ете, може би, тоа е дарба од Господ. Доста пратам ситуации кои се дешаваат во близина моја, го периферно го видов,
дека замавнува да ме да мудри, а се потрнави, ме поткачи само. А те не беше, да, не беше силен удар, боле силен удар. Боле. Потрачи, боли, да. И тука стана хаосот после тоа. И ден денеска не знам зошто е. Ти си извини ли тој полицајец? Не. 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 Баш тоа го кажав исто вчера дека не. Стварно? Така. А толку беше бараше исто. Толку беше темата негови пријатели. Да, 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 имаш и видео. Негови пријатели и видео бараше. Имаш. Бараа контакт од мене, мисеа во негови пријатели, телефон, така. Да. Пријатели, познаници се, не знам точно што се, и јас викам, вие че ме барате на овој број, ова е мојот број, слободно може да го дадете на дечкото. Браве, колку си човече. Нека ми се јави да ми објасни, јас сакав. Пошто јас после такмица го барам. Нема да го направи. Мислам дека не. Стварно, со доста публика од Битола, надвор кога ќе се видим и муабет ќе се поздравиш. Да, никога во сала го гледаш, те пцуја, нема љутиш, стварно. Маријан завршил средно стручно техничко за да поправа телевизори. Да, електроника. Телевизор дома ми е расипан. Прва година средно дојде еден од професорите и рече, дечки, слушајте, ова е ваша професија, во иднина нема да постои. Теоретски знам све. А оти бев посветен, си дадов шанса да научам. Практички не, по-добро не. Јас ќе го завршам овој дел со уште едно прашање до Филип. Ајде. Има изјавено дека учам за да имам иднина и по кариера. Па добро, ние спортистите точно така. До 35 години печали. 35 до 40. И потоа, потоа ако немаш... Што сакаш да бидеш после таа кариера, да кажеме? Да бидеш кој ќе пораснеш. Знаеш како, ние како спортисти, после најчесто продолжуваме да бидеме тренери. Така е. Меѓутоа, од оваа гледна точка, стварно не сакам да бидам тренер. Зошто? Па не знам, може би ќе се смени до тоа. Меѓутоа, сега не се гледам во овој момент. Не се гледам да бидам. Можеш да бидеш строг? Па знам да бидам. Знаеш да бидеш лош? Имам многу големо трпение. И можам да истрпам, како што ми се качуваат на глава некои луѓе, можам да ги истрпам и да им докажам дека не се во панаво. Да, драги мои, токму вака продолжуваме во вториот дел од емисијата или од вашиот омилен ТВ магазин Golden Carpet. Останете на канал 5, бидејќи сте на вистинската фреквенција. ФЦ со чик-чик погоди. Со Евче. И драги обожаватели на Golden Carpet, добро вечери од мене. Јас сум Ева Јовановска и време е за чик-чик погоди. Барем за мене умилена рубрика од емисијата, не знам за вас, а верувам дека и нашите гости ќе уживаат во неа. Добро вечер. Добро вечер, едва и чекаме. Јас едва и чекам. Тоа е умилена рубрика. Да, да, да. Дали сте подготвени за еден интересен тест? Подготвени сме, нормално. Секогаш, подготвени да. Сте. Баш ме интересира кога ги познавате македонските јавни личности. Ете еден стендап комичар, еден спортист. Дали вака ја следите естрадата? А ја следиме постојано и пробуваме да имаме... И прекрасна е. И прекрасна е естрадата. Супер е. Давај да видиме, ајде, кој да ги погодиме. Ајде, погоди. Ти, Пичо, не јас. Мислам дека дали водителка може би ајде, во канал 5. Да, прво вака да ви кажам. А помош? Значи, еден по еден. Ајде, прво со Филип ке почнеме ти нес и да знаеш, ки си можеш. Без помош. Ајде, мислам дека е водителка во канал 5. Не е водителка. Помош? Актерка. Талјат. Актерка. Окей, актерка... Шиш. Од мојата бранша му е само како... Не. Може да ја видам, Евче? Мене ми личи на Ружица Реа. Не. Моника? Прашање. Прашање. Ние едва чекаме на прашање. Ние мислам дека едва чекаме да не ги погодите сликиве за некое прашање да. Добро, Марија, се сериозно ли не знаеш кој? Не ми текнува, не можам да се сетам. Јас не знам. Дај ми те малку. Чек. Не вади. Не. Ајде. Да го прочитам, да. Доколку можеш да го вратиш времето назад, што би сменил? Што би сменил? Да не промаш некој зицер. Па во мојата кариера да бидам безгрешен. Дали тоа возможно? Па не е возможно, меѓутоа не знам што би направил, што би сменил. Кој зицер го памтиш најмногу што го има сгрешено? Ма нема такво. Нема такво, тој стои. Ете, можеби прошлата година би ја вратил до своја титула. Одлично. Браво. Инаку актерката беше Јелена Жугич. Извини, Јелена Жугич. Извинете, меѓутоа... Да, не препознавме. Ајде, Марин. Ајде. Ти си наред. Супер е фотографија. Да, одлична фотографија. Добар аутфит, светкаво, ама... Има светкаво пред новогодишно. Се работи... Пејачка. Те, пејачка. Много изгледа, малце устичка. Супер е, да. Малку ботокс. Малку, не многу, само шприцнато е малку. Млада пејачка. Не, јас се бил на кренаристерска ќе. Млада. Млада пејачка.
Па од генерацијата ни е. Од генерацијата ни е. Да, па добро. А одма претставувам, не ги знам точно, ама се мислам дека на кај тие Мартија или тие таквите неколку што се. Се одлучите која Мартија? Мартија. Постои? Не, помош пријател. Врска. Јас појма немам да видам, да бидам искрена. Зана Гавазова. Не, не, Влада, реком. Значи, дај да видим. Ајде, влечете прашање, ништо, ништо, не ги знае. Ајде, знаеме барем, кој? Андријана Петрушовска. Сега нова, ама да ми се неактивна. Ја са ептене нова, тоја. Па ептене пресна, сега издезена. Не ја знаате они, не ја знае. Не ја знае. Прашање. Прашање, ајде. Што може најмногу да ве возбуди? Што може? Андријана Петрушевска? Да. Андријана беше? Андријана Петрушева. Поздрав до Андријана. Петрушева. Да, и успех ти посакувам, Андријана. И следен пат некој познати. Погоди ме ли едно? Мораме заедно погоди. Заедно. Сега или никогаш. Во духот на кампања. Да, да, да. Сарамис. Чекај, тргни ноктите, не можам да видам. Сарамис? Не. Едно не погодите, луѓе. Не, не, ова колешките ќе ме убијат во пои име. Едно не погодите. Се едно не погодите. Кај да погодиме? Дај да видам кој е тоа. Јелена Јованова. Не. Не. Не, нема не. Чекај, дај сврти. Добро, на очори носи човек. Драган, ближи се. Кој е Драган? Ми лукнав така, како се погоди. Може, почне со имиња, може нешто ќе погоди. Дај уште еднаш кај да видам. Пичо, можеш во театар малку да идиш. Ова е некоја наша генерација. Појма немам да ти кажам искрено. Не е нова, не е наша генерација. По-стара актерка, познат. Некади прости актерката. Од овој агол не можеме ништо да... Добро, прашање. Прашање, Пичо. За тебе веќе ти читам. О, шо беше, дали пеете додека си туширате и сега има, зашто се капете во живот? Кајете? Извини, имаш грешка? За да имам добра фризура. Значи, јас немам грешка. Зашто се капете во живот? Зачем дали пише такво нешто? Точно. Зашто се капете? За пред да влезам, која ќе влезам да се капам, да се видам на огледало. Јас се капам за да не смрдам. Зашто се каеш во животот, Филе? Што се кам во животот? А за капење? Премногу, брат, ти изврши ме притисок од сите страни. Што се кам во животот? Има ли нешто за што се каеш? Нешто што си направил? Трансфер некој, например, нешто што не си отишол тој клуб, а си сакал, понуди. Да. Тешко прашање. Чичо, ти па мислиш као да имаш 67 години, 27? Тешко прашање се, зашто сум се кал во животот, не знам. Може би некојаш кој сум се скарал со моите родители, пример. Да, и јас се кам тоа, точно. Или еве сега тоа, кога би се скарал со сопругата за нешто. Моника ти дека. Ја не, Ева треба да одговара сега, ајде. Не. Леле, Сонја, Сонја, извини. Ете, ја знам. Ама епте беше агол од вака за мој дел. Епа, тоа е поентата. Не се правде. Чик, чик. А уште има, уште едно последното. Евче од вака да одговара прашање. Ајде, видиме. Е, ова е... Ова, ајде, ова е 100%, ќе го погодам. Ајде, пејачка. Да, само да пишка, малко да видам. Млада, стара. Невозможно. Млада, стара. Па, по-стара. Средина. По-стара. Елена Велевска? Не, ама близко си. Фолк пејачка исто. Е, па таа што ја кажа прескрија. Зузана Гавазова. Зузана Гавазова. Браво! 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 Богу не ја прашање. Браво! Сте посилни, значи. Браво! Затоа што бевте одлични, соговорници, одлични испитаници, можам да кажам. Да, правилно кажав, Марија? Да, да. Правилно. Имате поклон од нашиот спонзор Алфи, кој што се наоѓа и во Кумано, и во Скопје, а во Скопје во автокоманда. Алфи, се за вашиот дом и градина. Повелете. Благодарам на тостеру. Мислам дека ќе се најде, така? Да, да. За дома, за твојата женичка. За домакини, да. За домакини секојаш. Алфи мисли за вашиот дом. Пала ви, Алфи. Токму така, Евче. Ја завршив ми играта. Па добро се снајдов, тајде. Заедно, на крај сте посилни. На крај, заедно. Тоа добро исто на крај. Се испотивме малце и се враќаме назад после джинглот. Маријан Георгиевски, освен тоа што си позната по јавноста, бидејќи си еден од револуционерите во стендап на YouTube, си познати по тоа што беше долги години од емисијата Еден на Еден. Да. Ке Жаре, некако таму таа емисија те лансираше на телевизија, таму си препознатив, луѓето многу сезони, баш исто така истражува, беше дел од Жаре и беше еден од оние кои што мислам и упишуваше сценарија. Да, да, да. И така натаму, и така натаму, зошто не си повеќе дел од Еден на Еден, зошто не си повеќе со Жаре, дали смеам да прашам, дали ќе добијам одговор? Да, Жаре ми е добар.
добар другар, пријател и соработник и заедно направивме многу работи. А, тоа беше во тој период, да речам, бев дел од целата продукција и од се што правеа тие. Но, еве, во текот на годините секој си фати свој пат. После појавија многу подкасти и така натаму. Емисии како јас исто така. Па не, нормално да се појавуваат луѓе за да има разноликост и да има различни агли на гледање. Јас сме две различни емисии дефинитивно. Да, и не треба да има конкуренција, да се осеќа конкуренцијата како противници, туку напротив, абсолютно. Треба да го поканиш да дојде и тој тебе. Јас го имам покането, мислам дека минатата година тој не прифати да гостува, ова година би го нормално поканил повторно. Жаре 15 години веќе трае на македонскиот телевизиски аудиториум и така како. Значи ми текну уште во МКЦ која снимавме и првата сезона, бев меѓу првите гости и заедно некако растевме низ годините, си се советувавме, пишував сценарија. Те видов во четврта сезона, тоа е пред 11 сезони замислам. Да. Така. Сега ако би се враќале во некој друг формат сигурно. Така. Би направиле така. Проект така. Зошто да не. Така. Епа, баш за овие работи за кои што зборуваш го поканив, не ми се нафати, не ја прифати поканата и така натаму. Мислам дека тоа е тој менталитет против кој што треба да се бориме. Ние мораме, ние не сме многу. Апсолутно, ние не сме стотици, илјадници, милиони емисии, пак сега еден на друг тема да си одиме или нема да сидиме и така натам. Ако има нешто да каже или да соопшти, мислам дека треба да дојде. Но секој створи ни вратите. Да. Апсолутно. И... Со чисти раце. Така е, со чисти раце. Тоа беше една од кампањите на Либерално-демократска партија од времето на Петар Гошев. Да. Е, сега, што има ново, како што спомнавме, како што зборевме за Жаре еден на еден, од ова година јас малце го променив концептот, тоа што едни твои соработници и мои соработници, т.е. вие како тим, одличен тим, ќе направите еден спектакл низ Македонија, правите нешто до сега невидено, едноставно собирате најдобрите и го правите најдоброто. Што се случува периодов, тоа може само ти да ни кажеш, а за кратко време и другите двајца дечки од твојата екипа или од вашата екипа. Значи, баш против тој менталитет за кој што се бориме и го зборуваме, и ти баш ми напомена, ти играш сам, соло играч, соло така, играч. Ти кажа преска, да. На покана на Бојан Веревски, мојот колега уште од факултет, како актер, а потоа и како стендап комичар, веќе после толку години, секој со својот пат, одлучивме заедно да се споиме, заедно и со Баркли Плюс, како подмладок, и да направиме еден проект кој ќе биде коментар на цела политичка ситуација, посебно сега, кога влегуваме во кампања, така. Направивме проект кој ќе биде малку жесток одговор на сите овие кампањи и политички приказни кои ни ги продават упорно и упорно 30 години. Карти можевме... неке снемува? Карти снемува, така. Има снемано. Има снемано, значи, да. Затоа набавувајте, значи, од 23. март, па натаму до 3. април имаме во Охрид, Тетово, Струмица, Куманово, Битола. И Скопје, не, мислам, последното. Скопје, биде, така. Ама Скопје е централниот митинг, како што го прави секоја така, политичка така, партија. Така. Ако победуваме во Скопје, победуваме и цела Македонија, тоа е на 27. април. Ќе направиме мал упад во опера и балет. Браво. Заедно со Бојан Веревски, Баркли и цела екипа, цел подмладок на политичката наша структура, која има еден слоган, а тоа е «Можевме», «Мало сутра» и така натаму, сите заедно да... На кажи Бојан. Да, со нетрпение чека, ајде да, помери влез. Токму така, дефинитивно еден од најзначајните проекти кои што се случиле во понова историја на Македонија, тоа за три одлични стендап комичари кои што во ова невреме ќе ги насмеат сите оние луѓе на кои е потребна шегата и сите оние сатирични приказни. Филип Талевски пред да влезе во емисија во студио кажа јас барав карта, но немаше за Бојан Велевски и за Баркли за тоа што го пред неколку месеци прави, исто така Бојан направи да. Една одлична турнеја која што го вивна меѓу оние кои што дефинитивно веќе секој има респект сега за него во Македонија. Да. Затоа во студио ги поканувам Бојан Велевски и Игорче Баркли, повелете кои што ги бидат наши вечерашни и домакини и гости.
Колега, сакам да речам да го повикаш членството. Членството масовно се повикува. Значи масовно на целото членство, членството ще е от членството на масовността на членството. Да, треба значи, масовно да се мобилизира. Как се, Моника, така беше. Само Съмнене се поздрави, господинов. На лева страна. Шо се това лепи? Шо айро тебе, шо тяро тебе? Мало пашня? Слушай, ти ке треба со мене да се поздравиш после кампањата. Не, аз со те. Види ги, види ги. Пази шопе. Пази шопе. Брати. Како сте колеги? Дали сте Фичо, како си брат ми? Јас сум окей. Да, значи ќе влези во кампања. Во кампања ќе влези. Ќе отвориш вратата на Опери бар. Ја бирам вашата. Може да, ја бирам вашата. На 27 април. Да, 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 да. Види, ние барем немаме ништо да им понудиме на луѓето. Ништо нудат. Ние немаме. А сега продолжуваме понатаму со вашата омилена рубрика која што едва чекате да заврши Флеви не собуи. Епа, другари, дојде време нешто да сработам и ја да направам некој денар, а тоа е да ви ја презентирам игрицата. Првата игрица ќе правиме две игрици денеска. Првата игрица се вика вака. Еден збор, една мисла. Што значи тоа? Ја ви читам еден збор и вие веднаш треба да ми ја дадете првата мисла која што ќе ви дојде. Значи да се разбудиме, се значи да се разбудите малку, да. Филип, ти си спортиста, брат, може потешко ќе ти оди заедно со манекенките во исти кош да не ставиме. Но добро, ќе се најдете. Па дека високи се двајца да не за друго. Уште не сфати дека Филип е интелигентен спортиста. Му треба време на мисла. Ти тоа е стереотип за спортистите, така ли е, брат? Така е, брат. Ќе видиме. Ќе видиме сега. Ама си се спремал така слушна. Ќе видиме. А за тебе е стереотип дека си убав. Да, исто. Парки ќе изненади во... Слушай, не ми ги пуште. Еден, еден. Емо, е со ниски удари. Ме начека со ниски удари. Ме начека со ниски удари. Да, може, да. Идеме. Ајде, пошто Баркли се правеше паметен. Микрофон. Убав. Ај, да, спремен фраерски. Ајде, микрофон, убав. Да, да, Баркли. И шо се? Давај, давај. Ајде, ајде. Талевски. Топка. Раком е. Така е. Добро, Миро. Миро, комедија. Комедија, филм. Окей. Маријан, туалет. Имам збор, брат. Имам еден збор. Туалет, Скопје, немаш кај да одиш во ВЦ, ти треба туалет, нема туалет. Имаш само туалетна, бараш чаре зад Канал 5. Телевизија. Барки! Пример, не ми се, нема случајно, Ади. Ох, мори мајко. Ајде, Моника, парфем? Убав мирис. Не, за прем те праша. Прем те праша, нема врска за ова. Те праша шо парфем користиш. Барки, бар. А? Бар. Кли. Кли. Ти истата? Тоа е, бро. На двајца ви го рачунам. Талески жена? Деца. Одма деца. Добро. Ляпа и браво, да, има логика жената на деца. Деца, да. Миро, телевизија? Миро Кацаров. Опа! Кука ќе заврши? Кога ќе заврши? Го сам молувам Миро да си даде аплауз сам тука, себе. Да се си изповали за... Не сам тука, дајја нема што почитувани гледач, ако за мене е стереотип дека субав, за Миро е стереотип дека е на радио. Оди ме понатаму, дај ми ја сега таја. Опа. А сега? А сега почитувани гледачи, како што знаете, следува нашата втора игра, а таа се вика... Само секунду. Туалетна песна. Да станем, а? А, да станем. Ајде да стане. Сите, сите да сите. Значи другари. Другари. Да ви објаснам игрицава. Значи, шо правиме? Како ја добиваш тоалетната, така почињаш нова песна. Значи, ја пеам песна, ја фрлам ке Баркли, Баркли почнува у истиот момент нова песна и Баркли одлучува на кого ќе ја предаде тоалетната и секој треба да пее у моментот ома нова песна. Дали може да почнеме? Ау, ова малку шустро. Дали сте спремни? Да. 3, 2, 1, идеме. Без финти. Стани моме да заиграш, да те гледам весел јас, чинечам че игри го на... Сам, сум во ноќва ти... Македонско девојче. Чингрлака, чекица. Ке пијам, ке лумпувам, Кефови, кефирам свој. Не мораш да будеш леп, да би за мене био прави! No. Тој е...
Nek noća zgori valka, nek laju svi. Samo jedna ima vistina, ima jedna Makedonija. Dele teja parče teja. Ajde, ajde, druga, druga, neće vreme, neće. Čik, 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 pogodi, šta mi trebaš, šta mi godi. Čik, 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 pogodi. 100% te ljubam, 100% eda, a jedno ime ima. Čekaj. Dobro, bravo, bravo. Gotovo. Благодарам. Одлично, ќе благодарам. И јас повторно се вратив во студио за да ви ја најавам интересната анкета која што ја направивме. Ги спитавме нашите скопски случајни минувачи. Прво, бидејќи имаме стендап комичари во нашето студио, подпрашавме нешто за стендап комедијата, дали се смешни или не, и се разбира да не го заборавим и Филип Талевски. Подпрашавме нешто за ракометот, а за што точно станува збор, погледнете. Искрено, не постои човек што не сака да се расположи онака сладко да си се насме, а затоа често може да се погрижат нашите стендап комичари. Или пак не е баш тоа така. Дали нивните шеги се навистина смешни, или пак за некои луѓе дури и навредливи? Да видиме што мислите вие. Мора да постои сатира. Така? Иначе, ако шегата е... не е поддржана со некоја реалност, да. Джабе, не е треба, шега. Да, не треба да се свати како навреда. Да. Ако си човек, ако ги разбереш тие работи, ќе се насмееш. Не мога сватиш тоа сериозно. Кој како ќе ги разбере? Пак зависи од карактерот на слушател. Само Маријан Грѓевски ми има на смену и никој друг. Браво. И може би Никола Тодоровски. Никој не треба се навредува со она што е вистината. Кај сега некој го погоди, ама сепак не е навредлива. Има такви што знаат на вистина и да ја кажат правата вистина и да ме насмејат во исто време. Од тие шеги ги имам гледано, да кажам право, не би рекол дека би биле навредливи. Што мислите за нивните шеги? Дали се на вистина смешни или пак до некој степен навредливи? Може да навредат некој? Не, не се такви нашите комичари, ја мислам дека се окей. Земи пари? Спрема тоа треба да ги прифатиме. Малку ми се глупи. Па има некоја доза на вредливост. Не сум бил до сега на стендап настап. Ги гледам, ги пратам дека ги има повеќе, но не сум присуствувал до сега. Нивната комичност ја искажуваат реалноста во Македонија. Да, ама луѓето знаат да се навредат некогаш, вистината знае да навреди. Е, сега ти ше и боле вистината да не ги боле. Колку треба? Што мислите за нашите стендап комичари? Дали можат да ве насмеат до солзи? Па да, на во ова време во кое што живееме може да не насмеат затоа што навистина се добри. Ја сакам, мислам, хумор, ете, песма сакам така луѓе што со позитивна енергија и женски така. Сакаш? Женски сега послабо, сега у години сум малку. Пред некој ден седам у маркет до тоа корпите и дојде на девојче вика: "Дечко, извини, може ли да ми даеш една корпа?" Ја се врнувам, имам девојче, обично јас сум тој на кој што му даваат корпи. Затоа што и Филип Талевски гостува во студио заедно со нашите стендап комичари, решивме да ја начнеме и темата за ракометот. Да видиме што мислите вие, кои ракометари, кои наши ракометари се повеќе почитувани? Оние кои што играат во странство или оние кои што играат за Македонија? Па мислам тие што играат за Македонија. Зошто? Па, затоа што играат за својата држава. Ако тој во странство придонел за Македонија, почитување. Збориме за наши ракометари? Да, наши. Во тие во странство сега. Ја мислам дека тие ја сакаат Македонија. Пак ќе речам, парата преовлада. Може и не се барани толку во странство, но се игра за државата и се ја сакаат. Претежно и повеќето што играат во странство играат во македонскиот тим. Тие што играат добро. Тие, без разлика за кого играат, ако играат во странство, сигурно за ќе бидат подобри, пошто таму е по школото поголемо и тренинг да се појаки. Епа кога го играт, мислам за Македонија. Квалитетот во европските клубови е поголем и како македонец ако успее да просперира таму, значи има квалитет. Се прошетавме, ве подпрашавме и сега е време да се вратиме назад во студио и да видиме што мислат нашите гости за оваа анкета. Се враќаме назад во студио. Видовте дали сте смешни или не сте смешни, видовте колку сте
познати, колку сте популярни, се мислам дека стендапот зазема некој замов. Па да, нас, гледам дека веќе дел од културата, да, и од културното живење, како што беше претходно театарот и музиката, веќе стендап комедијата се зазема свое место на оние даски што дефинитивно живот значат за глумците, актерите, нели народно кажам и така. Голем поздрав до тие кои беа платени да навиваат за нас и да речат да, тоа е тоа, поздрав до Никола и поздрав од дечко, да ти младиот кој ќе рече ги гледаш и рече не глупи ми се. Тоа е таа нова генерација што нема да ја има, мислам. Ви благодарам бидејќи вие, ти Баркли и Бојан Стедните од основачите на стендап сцената, бидејќи Македонија е мала за вас, верувам дека понатаму и од Македонија или од границата на Македонија ќе излезете и може би ќе направите некој стендап од патување или турнеи надвор од Македонија, бидејќи Србија не разбира што говориме, Бугарија не разбира што говориме, Хрватска исто така. Бугарија не разбира кој ќе сака. Да, кој ќе сака, Босна и така натаму и така натаму. Видовме дека луѓето кои што играат надвор, а доаѓаат гинат за боите на Македонија, се почитувани од обичниот граѓанин или од ние граѓаните на Република Македонија. Така да ти благодарам многу што ја прифати поканата ти, ако си краток временски период во Македонија и одви дел време и простор да бидеш гостин во Голден Карпет. Ти си наша македонска гордост. Ти посакувам уште многу голови во Бенфика, да го освоиш шампионатот со Македонија, уште многу успеси и да не си ни здрав и жив и вителен вака како што си. Хвала ти за убавите зборови, стварно се. И за 500 денара дај му сега. Само евра имам. Убавите и евра примам. Евра примам. Да, да. Стварно секоја се чувствувам многу убаво во твојата емисија, стварно. Проширени сте. Да, многу нови работи од претходниот пат која бев, така да стварно само продолжите напред и стварно се гледа дека има напред и дека добри работи се дешаваат. Фала ти. Маријан, ти посакам се почесто да те гледаме на телевизиите. Се полесно да те добивам на телефон и се полесно да ни гостуваш во Голден Карпет, бидејќи си човек што има што да каже. Фала ти многу, фала на просторот, на поддршката и на искрената желба да се поддржуваме заедно и да создаваме. Најсериозно. На вистина. Баркли, Боја, вие сте Баркли, мој... Баркли, да си жив и здрав. Не, вие сте наши... И Баркли, да си жив и здрав. Вие сте наши соработници, тимот се прошири со вас, јас сум многу горд и задоволен, бидејќи ја момци како вас и затоа емисијата ја направивме да биде една од најгледаните, ако не и најгледана. Неако не, него најгледаната кај македонскиот, да, етер. Од нашиот спонзор Државна лотарија имате поклон, Филип Повели, поклон Државна лотарија, нашиот генерален спонзор Маријан Барклисто и за тебе едно мало поклонче внимание. На трима гребки. Мислам дека дома да може да си поделите гретки и за мене има и за Војдан, да. Гретки интересни. Државна лотарија секогаш се грижат за оние кои што ја сакат среќата и играта на среќа. Повели Државна лотарија. Така е, да, Државна лотарија има една порака за нас, а тоа е дека ви потсетуваме да ја предизвикате среќата со игрите на среќа на Државна лотарија. Може да станете потенцијален добитник на стан во Скопје, автомобил, електричен мотор и вредни парични добивки. Уплатете ги вашите 7 среќни броеви и регистрирајте се на www.megavin.mk, новата интернет платформа за игри на среќа. Исто така, Државна лотарија процени дека на младите и на животната средина им треба поддршка во урбаниот начин на живот. Затоа во семејството го вклучија инстант возот Урбан Стил, кој нуди 100 електрични мотори. Не заборавајте секако, играта, односно среќата е на секате заедно со Државна лотарија. Токму така, Монич. Дали ме стан во Скопје спомна? Да, ти треба. Да, може. Не е лош, може еден за мене. Ај, врски ке фати ме никако вака. Не мора, тие моторите, нема проблем, стан во Скопје. Кога веќе зборуваме за нашите спонзори, јас би сакала да ви кажам уште неколку реченици за нашиот спонзор Земи Пари. Кога технологијата и финансиите ќе се спојат, тогаш на пазарот излегува најновиот бренд Земи Пари. Земи Пари е вистински избор за кредитирање на сите полнолетни граѓани на Македонија кои сакаат за 5 минути да добијат од 6.000 до 160.000 денари и се разбира стабилен финансиски партнер. Епа Земи Пари доделува на нашите гости уште еден подарок, богами, поздрави ви со подароците како почнавме. Пари кој да посакаш? Фала. Имаш пари, но некојаш може и ки ти притребат. Фала. Фала на земјата. Фала ви да. Да. И имаме уште една порака од нашите спонзори, сите осигурувања на едно место. Платете, пресметувајте и купете онлайн полиса. SN осигурителен брокер Ада Битола е акционерско друштво кое има покритие од одговорност од дејност на 2.500.000 евра.
Одлично. Супер. Така да, драги мои, останете на канал 5, бидејќи вие сте на вистинската преференција. Тоа е моето мото. Јас сум вашиот домакин Миро Кацаров, а за мене кој секогаш се грижат девојките од Тивес и девојките од Промо Италија. Моника. Ти благодарам, Миро, и ви благодарам на вас, драги наши вечерашни гости. Ви посакувам се најубаво и да ни дојдете повторно. За крај би сакала да се заблагодарам и на моите спонзори кои што се секогаш тука за мене, а тоа се Орхидеја Аксесорис, Студио Шурбевски и Ангела Маневска и Азелеа МК. Имајте убава вечер и давам збори на мојата колешка Ева. Ева, повели. Сега и јас да ги пофалам оние кои што се погрижија за мојот изглед, Окта и Сеиди, Теса Бјути, Квин Джулери, Петар Пепи Павлевски и Стайл МК. Ви благодарам, еве и од мене, навистина прекрасна забава направивме. Јас уживав во емисијата, верувам дека и гледачите уживаат. Се гледаме следната недела. Се гледаме, чао!